Владата одлучи 32-метарскиот споменик на мајка Тереза на плоштадот Македонија во Скопје да се пренамени, бидејќи неговото рушење ќе чини поскапо. Во текот на месецов од владата ќе распишат конкурс и дејно решение во што да биде споменикот пренаменет и што да има на просторот. Професорот од архитектонскиот факултет Мирослав Грчев, кој беше раководител на работната група Скопје 2014, која препорача рушење на неколку споменици поради законски прекршоци, за Канал 5 вели дека владата направила грешка со ваквата одлука и дека истата треба да се повлече, додавајќи дека рушењето на објектот чини повеќе од пренамена на истиот е само урбана легенда. Советот на Општина Центар формирал градежната парцела насред улица. Значи тоа се се, како да речем, неважечки, криминални, тешки криминални дела, акти против уставот, поредокот, државата, народот, државата, против се. Значи тука не може да има нијанси. Малце е скапо, па малце ќе го пренамениме. Грчев додаде дека со постоењето на градбата се кршат неколку закони, меѓу кои се и Законот за градба, Законот за урбанизам и просторно планирање, исто како и Законот за меморијалните споменици и спомен обележја, што значи дека споменикот представува диво градба. Владата нема никаква надлежност да донесе било каква одлука, ниту пак да презема активности, а уште помалце да одвојува средства за тоа. А спомен обележја можат да градат градот Скопје и општините, единиците на локалната самоуправа, меѓутоа ова не е споменик. И едните и другите, значи, се непрекидно во позиција на тогаш на прекршување, а денес на толерирање на тешко кривично дело против уставниот поредок, против владењето на правото и законите. За рушење на овој споменик се изјасни градоначалникот на Скопје Петре Шилегов, но сепак дел од граѓаните што ги анкетиравме на скопскиот плоштад се против радикални мерки. Па се што е направено треба да остане, а да се видоизмени може би од идеолошки причини. Не. Зошто? Па нека има, ако има нека има од сите, нека има и од сите националности. Ревизијата на проектот Скопје 2014, кој според официјалните пресметки чинеше околу 700 милиони евра, беше едно од главните ветувања на СДСМ. Сепак до сега не беше поднесена кривична пријава против никој од креаторите, а единствено дислоциран беше споменикот на ќосето, кој беше лоциран пред комплексот судови.